Покрај фактот што Кодин како социјално одговорна компанија се грижи за здравјето на граѓаните, нудејќи им квалитетни производи, од оваа година започна низа активности што допринесуваат за подобар здрав живот. Првиот настан, кој е дел од еден голем проект наречен Горска во движење, Горска on the Move, се бесплатни аеробик часови кои ги држи професор Лазар Иванов и Микс Аеробик Екстрим тимот. Посетеноста беше голема, над 300 вежбачи уживаа во вежбите и конзумирајќи ја Горска Спорт со L-карнитин, го забрзаа метаболизмот, ја зголемија физичката енергија, ги топеа масните наслаги и ги формираа мускулите за престојното лето. Во соработка со Горска започнавме со еден проект, тренинзи на отворено, групни рекреативни активности на отворено, во времетраење од еден месец, значи секој вторник од 19 часот. Започна сето тоа спонтано, од тренинг на тренинг се вклучуваат сѐ повеќе луѓе, ги надминува и нашите најоптимистички очекувања. Така да решивме таа соработка да ја продолжиме и од септември, така да имаме некоја пауза летниот период. Микс Аеробик Екстрим клуб продолжува со тренинзи и на отворено и внатре во сала и во текот на летото, меѓутоа ова со Горска, бидејќи е повеќе од успешно, го продолжуваме и од септември, така да се надевам дека ќе прерасне во традиција сѐ ова. Сите љубители на аеробик вежбите имаа можност во период од еден месец да се рекреираат секој вторник, 11, 18 и 25 јуни и 2 јули на теренот на фудбалскиот клуб Работнички во градскиот парк, со почеток од 19 часот во времетраење од 60 минути. Јас искрено сум изненадена што бројката беше над 300 вежбачи и се надевам дека од септември, здравје, кога ќе ја продолжиме оваа активност, ќе се зголеми сѐ повеќе и повеќе. Оваа активност планираме да ја организираме и надвор од Скопје, а лично се надевам дека ќе прејде и наша традиција. Во текот на жешкото лето следува мала пауза, па проектот Горска во движење продолжува во септември, како и во текот на есента и зимата, додека Микс Аеробик тимот продолжува со активности и во текот на летото. Во план е овој проект да се прошири низ цела Македонија, а не само во Скопје како што беше досега. Сите информации поврзани со овие активности може да се следат на ФБ фан страните на Горска вода и Микс Аеробик тимот.